Седум лица од Штип, Радовиш и Карбинци на Шумското му исекле 1,7 милиони денари. Планирано или поради сплет на околности, нив ги споиле 49 тополи, кои тројца радовишани ги исекле на диво и со тоа и нанеле директен финансиски зијан на штипската подружница на Македонски шуми Серта. Со вкупна дрвна маса од 151,22 метри кубни, со што предизвикале штета на Шумското стопанство Серта Штип, односно на Република Македонија, во вкупна вредност од 1 715 600 денари. На оваа кражба се надоврзала и друга, кога други двајца од исеченото, односно од украденото, си украле за себе околу 56 метри кубни и преку сопствена фирма нив ги продале за 634.000 денари. Пари кои наместо во буџетот на Серта завршиле во нивните џебови. Сево ова се случувало пред очи на двајца вработени од претпријатието, кои пред криминалот, тврди полицијата, замижале. Несовесно постапиле во вршење на своите овластувања и должности на начин што на 17 мај годинава, иако ги затекнале четврто и пето пријавените, кои без наредба на надлежен орган извршиле сеча на тополовите стебла и дел од исечените тополови стебла ги товарале во товарно моторно возило, не презеле мерки за идентификување и обезбедување на четврто и пето пријавениот, туку истите заминале од лице место. Сите заедно, и оние што сечеле, и оние што продавале, и оние што не спречиле, се соочуваат со кривична одговорност за пустошење шуми, кражба и злоупотреба на службената положба и овластување.